Смыслом только потребна и практична. Наш вовой предмет и восите, следний предмет и нашите факультеты и нашите нива на образование, кои се надавам дека ќе бидат, ќе можат да се воспостават, зашто сметам дека многу ни е потребна на сите медиумската писменост, за да можеме да се заштитиме себе си, меѓутоа и другите од нели важните вести, меѓутоа и од говорот на омраза кој што е многу присутен, за жал, сега со сегашниве во секојдневието. На последниот слайд имам само слики од асистивната технологија која што ќе му возможи на студентите со попреченост да можат подобро да ги користат IT уредите, тастатурите и маусите, тастатурите со по-големи копчиња, со соодветен простор помеѓу копчињата, и повторно потенцирам дека не се потребни многу ресурси за да им се олесни на лицата со попреченост да можат самите да ги користат овие уреди.